Господ му рече на Мојсей: зборувај им на израелевите синови и речи им: кога ќе влезете во земјата во која ќе живеете и која јас ви ја давам, и кога ќе почнете да му принесувате жртва на Господ, паленица или закланица, жртва заветница или доброволна, или принос по повод вашите празници, правејќи така од крупниот или од ситниот добиток пријатен мирис за Господ, жртвоприносникот нека го принесе својот дар на Господ. Лебен принос од 10 ефи чисто брашно измешано со четврт ин масло. Покрај пареницата или покрај закланицата принеси четвртина ин вино за налевница на секое јагне, а принесувајќи овен принеси и лебен принос 2/10 ефи пченично чисто брашно измешано со 1/3 ин масло. Принеси и вино за налевница, третина ин за благоугоден мирис на Господ. Ако му принесуваш на Господ јунец како паленица или како закланица за да исполниш завет или како помирителна жртва, тогаш покрај јунецот нека се принесат 3/10 ефа пченично чисто брашно измешано со половина ин масло, а за налевница принеси половина ин вино како паленица за пријатен мирис на Господ. Така нека се постапи при секое принесување на вол, на овен и на секоја глава ситен добиток, овца или коза. Колку и да ги принесете, направете така за секое одделно, според нивниот број. Секој роден во татковината нека постапува вака, кога принесува палена жртва за пријатен мирис на Господ, и ако некој тугинец кој живее среде вас или ќе биде среде вашите потомци, посака да принесе паленица за благоугоден мирис на Господ, нека прави така како што правите и вие. Нека еден закон и за вас и за тугинецот кој живее среде вас. Тоа е вечен закон за вашите поколенија пред Господ. Како што е со вас, така нека биде и со странецот кој живее среде вас. Еден закон и една заповед да е за вас и за тугинецот кој е придојден меѓу вас. Господ му рече на Мојсей: зборувај им на израелевите синови и речи им: кога ќе дојдете во земјата во која ве водам и кога ќе го јадете лебот на таа земја, принесете му воздигнат принос на Господ. Како првина од своето тесто принесете еден колач како воздигнат принос. Принесете го како и воздигнат принос од гумното. Од првините на своето тесто давајте му на Господ воздигнат принос од поколение до поколение. Ако сгрешите неволно и не исполнувате некоја од заповедите што Господ ги соопшти преку Мојсей, се што Господ ви нареди преку Мојсей, од тогаш кога ви ги даде заповедите па натаму, од колено до колено, тогаш ако е направено тоа поради невнимание, скришно од општеството, целото општество нека принесе еден јунец како паленица за пријатен мирис на Господ со лебен принос и со налевница, според правилникот. Еден јарец во жртва за грев, и свештеникот ќе направи покривање на гревот за целото општество на израелевите синови, па ќе им биде простено, зашто тоа беше грешка, а тие го принесоа својот дар, палена жртва на Господ и принос за грев пред Господ за своето невнимание. Ќе и биде простено на сета израелска заедница, а така и на странецот кој живее среде нив, зашто целиот народ сгреши од незнаење. Ако сгреши поединец од незнаење, нека принесе едно женско јаре годиначе како жртва за грев. И свештеникот ќе направи покривање на гревот за човекот кој сгрешил неволно од незнаење и ќе биде чист и ќе му биде простено. Кога некој ќе сгреши од невнимание, нека ви важи еден закон и за домородецот и за странецот кој живее среде вас. Но оној кој направи нешто волно, било да е роден во татковината или странец, тој хули на Господ, таквиот нека биде истребен од својот народ. Зашто го презре Господовото слово и ја прекрши неговата заповед, таквиот нека биде истребен, неговата вина нека падне на него. Кога израелевите синови пеа во пустината, најдоа човек како бере дрва во саботен ден, и тие кои го најдоа дека бере дрва, го доведоа при Мојсей и Арон и при целото општество. Го ставија под стража, зашто уште не беше одредено што треба да се прави со него. Човекот треба да биде погубен, му рече Господ на Мојсей. Сето општество нека го затрупа со камења надвор од логорот. Целата земјица го изведе надвор од логорот и го коменува. И тој загина, како што Господ му заповеда на Мојсей. Господ му рече на Мојсей: зборувај на израелевите синови и речи им: нека прават реси на рабовите на своите облеки од род до род, а за ресата на секој роб нека врзуваат сина врзца, ќе има реси за да ве потсетува погледот врз нив на сите Господови заповеди. Исполнувајте ги, а не се занесувајте со своето срце и со своите очи, што толку лесно ве заведуваат во неверие.
Така ќе се исполнувате за сите мои заповеди, ќе ги исполнувате и ќе бидете свети пред вашиот Бог. Јас сум Господ, вашиот Бог, кој ве изведе од египетската земја за да ви бидам Бог. Јас Господ, вашиот Бог. Корей, син Исаров, син Каатов, син Левиев, па Датон и Авирон, синови Елијавови, и Јавнан, син Фалетов, Рувимови потомци, се дигнаа против Мојсей заедно со 250 израелеви синови, главатари на заедницата, угледни во собранието и познати луѓе. Тие се собраа околу Мојсей и Арон велејки: вие ја применувате мерата, сета заедница, сите нејзини членови се свети, Господ е исреде нас. Зошто тогаш се возвишувате над Господовото општество? Кога Мојсей го чу тоа, падна на своето лице, потоа им рече на Корей и на целата негова дружина: утре Господ ќе покаже кој е негов и кој е свет, и кому му дозволува да му се приближи, кого ќе избере и кого ќе го пушти при себе. Направете вака: земете кадилници, Корей и сите негови содружници. Утре ставете во нив оган и посипете од озгора темјан пре Господ. Кого Господ ќе го избере, тој нека биде свет. Вие ја применувате мерата, синови Левиеви. Потоа Мојсей му рече на Корей: почујте, Левиеви синови, зар ви е малку што Израелевиот Бог ве издвои од Израелевото општество за да ве приближи кон себе, за да ја вршите службата во Господовиот чатор и да стоите пред заедницата служејки? Те доближи тебе и со тебе сите твои браќа, Левиеви синови, а вие уште барате и свештенство. Ти и сета твоја дружина така се собравте против Господ, зашто кој е Арон за да викате против него? Потоа Мојсей испрати до Датан и Авирон, синовите Елијавови, но тие одговорија: не доаѓаме. Зар е малку што не изведе од земјата во која течат мед и млеко за да не погубиш во пустинава, па сакаш насилно да загосподариш над нас? Не воведе во земја во која течат мед и млеко и не ни даде во наследство ниви и лозови насади. Сакаш ли да им ги ослепиш очите на луѓево? Не доаѓаме. Мојсей се налути многу и му рече на Господ: не обзрнувај се на нивните приноси, не присвоев ниту едно нивно осле, ниту оштетив некого од нив. Потоа Мојсей му рече на Корей: ти и сета твоја дружина истапете утре пред Господ, ти и тие и Арон. Секој нека ја земе својата кадилница, нека стави темјан во неа и секој нека ја донесе својата кадилница пред Господ. 250 кадилници. А и ти и Арон донесете ја секој својата кадилница. Секој ја зеде својата кадилница, стави оган во неа, потоа од озгора посипа темјан и застана со Мојсей и Арон кај влезот во шаторот на средбата. Кога спроти нив Корей го собра целото општество при влезот во шаторот на средбата, тогаш Господовата слава и се покаже на сета заедница и Господ им рече на Мојсей и Арон: одделете се од заедницава за да ја сотрам веднаш. Тие паднаа ничком и извикаа: Боже, Господару на духовите на секое тело, зар ќе се разгневиш на сета заедница кога сгрешил само еден? Тогаш Господ му рече на Мојсей: речи му на општеството: отстранете се од околината на живелиштата на Корей, Датан и Авирон. Мојсей стана и тргна кон Датан и Авирон. По него тргнаа израелевите старешини и вака му проговори на општеството: остапете од шаторите на тие нечесни луѓе, не допирајте се до ништо што е нивно, за да не бидете уништени заради нивните гревови. Така тие се оддалечија од околината на живелиштата на Корей, Датан и Авирон. Тогаш Датан и Авирон излегоа и застанаа при влезот на своите шатори со своите жени, со своите синови и со своите мари деца. По ова ќе видите, рече Мојсей, дека Господ ме испрати да ги исполнувам сите овие дела и дека не ги правам сам од себе. Ако овие луѓе умрат како што умираат сите луѓе, тогаш Господ не ме испратил. Ако ги стигне таква казна како што ги стигнува сите луѓе, тогаш Господ не ме испратил. Но ако Господ направи нечуено, ако земјата ја отвори својата утроба и ги проголта со се што е нивно, па ако слезат живи во подземјето, тогаш знајте дека овие луѓе го презреа Господ. А кога тој ги заврши сите тие зборови, почвата под нив распука. Земјата ја отвори својата утроба и ги проголта со нивните домови, со сите Корееви луѓе и со сиот нивен имот. Живи слегоа во подземјето, тие и се нивно, потоа земјата се затвори на нив и тие исчезнаа од собранието. На нивниот писок сите Израелеви синови кои стоја околу нив избегаа, говорејки да не проголта и над земјата. Но оган избувна од Господ и ги голтна 250 луѓе кои принесуваат темја.
Господ му рече на Мојсей: кажи му на Елиеизер, синот на свештеникот Арон, да ги отстрани каделниците од пожариштето, зашто се осветени, а неосветениот оган од нив нека го распрсне подалеку. Каделниците на оние кои изгрешија и кои со гревот го закопаа животот нека се прековат во плочки за облужување на жртвеникот. Имено беа донесени пред Господ па се осветени. Нека им бидат опомена на сите Израелеви синови. Така свештеникот Елиеизер ги зеде бронзените кадилници што ги принесоа оние кои изгореа. Ги прековаа во плочки за обложување на жртвеникот. Тие се опомена за Израелевите синови дека никој не повика, никој кој не е од Ароновото поколение не сме да се приближи да пали темјан пред Господ, за да не му се случи како на Кореј и на неговата дружина според она што Господ му кажа преку Мојсей. Утреден целото општество на Израелевите синови возропта против Мојсей и Арон. Го истепавте Господовиот народ, зборуваа. Додека заедницата се собираше против Мојсей и Арон, тие се свртеа кон шаторот на средбата и ете, облак го покри и Господовата слава се јави. Тогаш Мојсей и Арон отидоа пред шаторот на средбата и Господ му рече на Мојсей: оддалечете се од заедницата, ќе ги погубам во еден миг, но тие паднаа на своите лица. Потоа Мојсей му рече на Арон: земи кадилница, стави оган од жртвеникот во неа, сложи темјан и побрзај до заедницата. Па застапи се за неа, зашто Господовиот гнев избумна и злото почна. Арон зеде што му рече Мојсей и отрча среде собранието, а кога таму поморот почнал веќе меѓу народот. Потоа застана меѓу мртвите и живите, и злото запре. Од тоа зло беа 14.700 мртви, освен оние кои загинаа заради Кореј. Арон се врати кај Мојсей кон влезот на шаторот на средбата и поморот запре. Господ му рече на Мојсей: образложи им на Израелевите синови и земи од нив по еден жезал за секој прадедовски дом. Земи 12 жезли од сите нивни старешини за нивните прадедовски домови. Името на секого напиши го врз неговиот жезал. А бидејќи има по еден жезал за секој началник на прадедовските домови, Ароновото име напиши го врз Левиевиот жезал. Тогаш положи ги во шаторот на средбата пред сведоштвото, таму каде што јас ми се јавувам вам. Жезалот на човекот кога ќе го изберам ќе расцвета, така ќе го смирам ропотот на Израелевите синови. Со кого роптаат против вас, Мојсей им каже на Израелевите синови така: сите нивни началници му дадоа жезал, по еден жезал за секој старешина, и така 12 жезли за нивните прадедовски домови. Меѓу нивните жезли беше и Ароновиот жезал. Мојсей ги положи жезлите пред Господ во шаторот на сведоштвото. Кога на другиот ден Мојсей влезе во шаторот на сведоштвото, ете, Ароновиот жезал од Левиевиот дом распупел. Потерала млада гранка, расцветал цвет и созреале бадеми. Тогаш Мојсей им ги изнесе од пред Господ сите жезли на Израелевите синови. Тие ги разгледаа, а потоа секој го зеде својот жезал. Господ му рече на Мојсей: положи го пак Ароновиот жезал пред сведоштвото на чување, како знак за непокорните, за да прекрати нивното роптање против мене и за да не изгинат. И Мојсей направи како што Господ му заповеда, така направи. Изгинавме, му рекоа Израелевите синови на Мојсей, пропаднавме, сите редум гинеме. Секој кој ќе се приближи до Господовиот шатор умира, зар ќе изгинеме сите? Тогаш Господ му рече на Арон: ти, твоите синови и твојот прадедовски дом со тебе ќе бидете одговорни за гревовите во светилиштето. Ти и твоите синови со тебе ќе бидете одговорни за гревовите на вашето свештенство. Придружи ги кон себе и твоите браќа од Левиевото племе, од твојот прадедовски дом, нека ти се приклучат за да ви прислужуваат тебе и на твоите синови со тебе пред шаторот на сведоштвото. Нека исполнуваат служба за тебе и за сиот шатор, но нека не се доближуваат до работите на светилиштето, ниту до жртвеникот, за да не загинете и тие и вие. И така, нека ти бидат придружени тебе и нека се грижат за шаторот на средбата, за секоја служба околу шаторот и ниеден странец нека не ви се доближува вам, а вие исполнувајте ја службата во светилиштето и службата при жртвеникот, за да не се излева веќе гневот врз Израелевите синови. Еве ги зедов вашите браќа левити од Израелевите синови и ви ги дадов вам во дар на Господ за исполнување на службата при шаторот на средбата. Ти и твоите синови со тебе преземете ги свештеничките работи за се што им припаѓа на жртвеникот и зад завесата. Исполнувајте ја вие службата што ви ја давам во дар на
вашето свештенство, а странецот кој ќе се доближи нека биде погубен. Уште му рече Господ на Арон: еве, тебе ти ја доверувам грижата, затоа што ќе ми биде принесувано мене, се што израелевите синови посветуваат, ви го давам тебе и на твоите синови заради вашето помазание со вечен устав. Ова нека ти припадне тебе од светините над светините, од палениците, сите нивни лебни приноси, сите нивни жртви за грев и сите нивни приноси за престап, што тие ќе ми ги принесуваат мене. Таа голема светина е за тебе и за твоите синови. Јадете ги во најсветото место, секое машко може да ги јаде, нека ти бидат свети. И ова нека биде за тебе. Она што се зема од израелевите приноси како пишен принос со траен закон, ви го предавам тебе на твоите синови и на твоите ќерки, со тебе секој кој е чист во твојот дом може да ја јаде од тоа. Ти ги предавам тебе првите плодови што му се принесуваат на Господ, недоброто од новото масло и недоброто од новото вино. Твои нека бидат првите родови од се во нивната земја, што ги донесуваат на Господ. Секој кој е чист во твојот дом може да ги јаде. Се што ќе биде заветувано во Израел, нека биде твое. Секој првородено на сите суштества, како на луѓето, така и на животните што му се принесува на Господ, нека биде твое. Само остави да бидат откупени првенецот од луѓето и првото родено од нечистиот добиток. Остави да ги откупуваат кога ќе бидат на возраст од 1 месец, а одреди ја нивната откупена цена 5 сребрени шекели според светилниот шекел, а тоа се 20 гери, но нека не бидат откупувани кравјото првородено, овчиото првородено и козјото првородено. Тоа се светина. Нивната крв излеја врз жртвеникот, а нивната лој изгорја како паленица за благоухулен мирис на Господ. Нивното месо ти припаѓа тебе како и градите над вишниот принос и десната пречка. Сите постигнати приноси што израелците ги постигаат пред Господ, ви ги давам тебе на твоите синови и на твоите ќерки, со тебе со вечен закон. Тоа е посолен завет, вечен пред Господ за тебе и за твоето потомство со тебе. Немај наследство во нивната земја, му рече Господ на Арон, ниту придобивај собственост среде нив. Јас сум твој дел и твое наследство среде израелевите синови. Еве, најлевиевите синови им ги давам во наследство сите десетоци во Израел за нивната служба, за службата што ја вршат во шаторот на средбата, а израелевите синови веќе не се доближуваат до шаторот на средбата, за да не навлечат грев врз себе и да не загинат. Само левитите нека извршуваат службата во шаторот на средбата и тие нека бидат одговорни за својата вина. Тоа е вечен закон за вашите поколенија. Нека немаат имот среде израелевите синови, бидејќи десетокот на израелевите синови што му го подаруваат на Господ како постигнат принос, им го давам во дел на левитите. Затоа и им реков, тие нека не добиваат дел меѓу израелевите синови. Господ му рече на Мојсей: спорува им на левитите и рече им: кој ќе примите десеток од израелците, што јас од нив ви го давам во наследство, тогаш принесете му вие од тоа на Господ постигнат принос, десеток од десетокот. Приносот ќе ви биде засметан како жито од гумно и како вино од бочва. Исто така принесете му воздигнат принос на Господ и од сите своји десетоци што ги примате од израелевите синови, од тоа дајте му го Господовиот воздигнат принос на свештеникот Арон. Принесувајте му воздигнат принос на Господ од сите дарови што ќе ги примате, од се она што е најдобро, оној дел што треба да биде осветен. Уште речи им, откако ќе го принесете од најдобриот дел, тоа нека им се засмета на левитите како приход од гумно и приход од бочва. Можете да го јадете на секое место, вие и вашите домашни, зашто тоа ви е награда за вашата служба во шаторот на средбата. Откако ќе го принесете неговиот најдобар дел, нема да навлечете грев врз себе, не ќе ја онечистите светината од израелевите синови, па нема да загинете. Господ им рече на Мојсей и Арон: ова е законска одредба што Господ ја нареди. Кажи им на израелевите синови, нека ти доведат црвена јуница, здрава, на која нема недостатоци и врз која уште не е ставено јарем. А вие предајте ја на свештеникот Елиезер, потоа нека ја извадат надвор од логорот и нека ја заколат пред него. Свештеникот Елиезер нека земе од незината крв на својот прст, па со неа нека попрска 7 пати кон предната страна на шаторот на средбата. Потоа јуницата нека биде запарена пред неговите очи, нека и ги изгорат кожата, месото, крвта и нечистотата. Потоа свештеникот нека земе кедрово дрво, босилек и црвено предено и нека ги фрли во средината на огнот, каде гори јуницата.
Свештеникот нека испере својата облека и нека го искапе своето тело во вода, потоа свештеникот нека се врати во логорот, но нека биде нечист до вечерта, и оној што е изгорел нека ја испере својата облека и нека го искапе своето тело во вода и нека биде нечист до вечерта. А еден чист човек нека ја собере пепелта од јуницата па да ја стави надвор од логорот на чисто место, да се чува за водата на очистување за израелската земјица. Тоа е жртва за грев. И оној кој ќе собере пепелта од јуницата нека ја испере својата облека и нека биде нечист до вечерта. Тоа нека биде вечен закон и за израелевите синови и за странците кои живеат среде нив, кој ќе се допре до мртво човечко тело нека биде нечист 7 дена, таквиот нека се измие со таа вода на 3-тиот и на 7-миот ден, па ќе биде чист. Ако не се измие на 3-тиот ден и на 7-миот ден, нема да биде чист. Кој ќе се допре до мртовец, до тело на умрен човек, а не се измие, го осквернува Господовиот шатор, таквиот нека биде истребен од Израел, бидејќи не беше полиен со вода за очистување. Нечист е, неговата нечистота е на него. Ова е закон кога некој ќе умре во шатор, секој кој ќе влезе во шаторот и секој кој е во шаторот нека биде нечист 7 дена. Секој отворен сад што не ќе биде покриен со поклопец нека биде нечист, а на отворено поле кој ќе се допре до загинат од меч или до мртовец или до човечки коски или до гроб нека биде нечист 7 дена. За оној што станал нечист нека биде земена пепел од животното изгорено во жртва за грев и во некаков сад нека налеат врз неа жива вода. Тогаш чист човек нека земе босилек, нека го накваси во водата и нека го попрска шаторот, сите садови, луѓето кои беа тука и оној кој се допрел до коските или до убиениот или до умрениот или до гробот, чистиот човек нека го попрскува нечистиот на 3-тиот и на 7-миот ден. Така ќе го очисти на 7-миот ден. Тогаш тој нека ја испере својата облека. Нека се измие во водата и нека биде чист навечер. А ако некој биде нечист и не се очисти, нека биде истребен од општеството, зашто го нечистил Господовото светилиште. Не бил полиен со вода за очистување, нечисте. И ова нека им биде вечен закон. И оној кој прскаше со водата за очистување, нека ја испере својата облека, и оној што ја допрел водата за очистување, нека биде нечист до вечерта. До што и да се допре нечистиот, нека биде нечисто, а човекот што ќе се допре до него, нека биде нечист до вечер. Потоа израелевите синови стигнаа, сета заедница во пустината Цин, во првиот месец. Народот се настани во Кадис, Маријам почина таму и ја погребаа таму. Немаше вода за заедницата, затоа се стручија против Мојсей и Арон. Народот почна да се препира со Мојсей и да вели: "О, да бевме изумреле кога и нашите браќа загинаа пред Господ. Зошто го доведовте Господовото општество во пустинава, за да изумреме така и ние и нашиот добиток? Зошто не изведовте од Египет, за да не доведете во незгодново место, место во кое нема ни жито, ни смокви, ни грозие, ни калинки, нема ни вода за да пиеме?" Мојсей и Арон отидоа од народот кон влезот во шаторот на средбата и паднаа на своите лица. Господовата слава им се јави тогаш. И Господ му рече на Мојсей: "Земи го жезалот, па ти и твојот брат Арон соберете го општеството. Тогаш пред нивни очи речете и на карпата, и таа ќе даде вода од себе. И така ќе им извадиш вода од карпата и ќе ги напоиш општеството и неговиот добиток." Мојсей го зеде жезалот од пред Господ, како што му нареди. Потоа Мојсей и Арон го собраа народот пред карпата, па Мојсей им рече: "Чујте, бунтовници, дали ќе ве извадиме вода од карпава?" И Мојсей ја потигна раката и удри со жезалот 2 пати по карпата. Потече многу вода, па заедницата и нејзиниот добиток пиеја. А Господ им рече на Мојсей и на Арон: "Бидејќи немавте вера во мене за да ја јавите мојата светост пред очите на израелевите синови, вие нема да го поведете народот во земјата што му ја давам." Тоа се водите на Мерива, крај кој израелевите синови се препираа со Господ, а тој им ја јави својата светост. Од Кадис Мојсей му испрати посланици на царот на Едом: "Твојот брат Израел вели вака: ти ги знаеш сите страдања што не најдоа. Нашите татковци се спуштија во Египет. Живеевме многу време во Египет, а египетците постапуваа лошо со нас и со нашите предци. Затоа му се молевме на Господ и тој го чу нашиот глас и испрати ангел кој не избави од Египет. Еве, не сега во Кадис, град на меѓата, на твоето подрачје. Пуштине напоминиме низ твојата земја. Не ќе врвиме низ полето, ни низ лозијата, ниту ќе пиеме вода од твоите кладенци. Ќе одиме по царскиот пат, не свртувајќи ни десно, ни лево, додека не поминеме преку твоето подрачје." Едом одговори: "Не поминувај преку
Така Едом не му дозволи на Израел да помине преку неговите предели и Израел се заврте од него. Запатувајќи се од Кадис, Израелевите синови стигнаа сета заедница до планината Ор, кај гората Ор, покрај Едомската меѓа. Господ им рече на Мојсе и на Арон: Арон нека им се придружи на своите луѓе, нема да влезе во земјата што им ја давам на Израелевите синови. Зашто се спротививте на мојата заповед кај Меривските води, земјќи Арон и сина му Елеазар, па изведи ги на гората Ор. Истоплечи му ја на Арон неговата облека и облечи го во неа неговиот син Елеазар. Арон ги им се придружи на своите луѓе, ги умре таму. Мојсей направи како што нареди Господ, се искажија на Ор пред целото општество. Мојсей ја соблече од Арон неговата облека и му ја облече на неговиот син Елеазар. Арон почина таму на врвот на гората, а Мојсей и Елеазар слегоа од гората. Целото општество виде дека Арон почина и сиот Израелев дом го оплакуваше Арон 30 денови. Царот на Арад, Хананец, кој живееше во Негев, чу дека Израел доаѓа по Атаримскиот пат, па се нафрли врз Израел и зароби неколку од нив. Тогаш Израел вака му се заветува на Господ: Ако го предадеш во мои раце овој народ, наполно ќе ги разурнам неговите градови. Господ го послуша гласот на Израел и му ги предаде хананците, а Израел ги уништи нив и нивните градови со истребување. Затоа она место беше наречено Орма, проклетство. Од гората Ор се запатија кон Црвеното море за да ја заобиколат Едомската земја. Патем народот стана нетрпелив и почна да зборува и против Бога и против Мојсеја. Зошто ни изведовте од Египет? За да изумреме во оваа пустина, нема леп, нема вода, а тоа бедно јадење веќе им се згади на нашите души. Тогаш Господ испрати лути змии против народот, тие ги каснуваа, така што изумре многу народ во Израел. Народот дојде при Мојсей и рече: Сгрешивме кога спорувавме против Господ и против тебе. Помоли му се на Господ да ги острани змиите од нас. Мојсей се помоли за народот. И Господ му рече на Мојсей: Направи отровница и стави ја на столб. Секој кој ќе биде каснет, ќе остане жив ако ја погледне. Мојсей направи змија од бронза и ја стави на столб. Кога лутицата ќе каснеше некого, ќе погледнеше во бронзената змија и оздравуваше. Израелевите синови тргнаа и се настанија во Овот. Потоа отпатуваа од Овот и ги обтегнаа шаторите крај Еје Аварин во пустината што е спроти Моав, од страна на изгреј сонцето. Оттаму отпатуваа и заседнаа во долината Зарет. Оттаму тргнаа и се настанија од онаа страна на Арнон, што е во пустината, а извира во подрачјето на Аморејците. Затоа Арнон е Моавска граница, меѓу Моавците и Аморејците. Затоа се вели во книгата на Господовите војни: Вајев во Суфа и Арнонските потоци и падината на долината што се наведнува кон местото Ар и се допира до Моавската граница. Од тука отидоа во Вир, кладенец. Тоа е кладенецот за кого Господ му рече на Мојсей: Собери го народот за да им дадам вода. Тогаш Израел ја запеа оваа песна: Бликај, о кладенче, а вие пејте му. Кладенецот владетелите го ископаа. Народните благородници со своите палки го открија со заповед на законодавецот. Од пустината отидоа во Матан, од Матан во Налиел, а од Налиел во Вамот. Од Вамот во долината што се спушта во Моавското поле, при врвот Фазге, од каде се тегне гледка кон пустината. Сега Израел испрати пратеници при Сион, аморејски цар, со порака: Пушти не да поминеме преку твојата земја, нема да навраќаме во нивите и во лозијата, ниту ќе пиеме вода од кладенците, ќе одиме по царскиот пат додека не поминеме низ твоето подрачје. Но Сион не му дозволи на Израел да помине низ неговото подрачје, туку го собра Сиот свој народ, па излезе во пустината за да го пресретне Израел. Откако стигна до Јаса, завојува против Израел, но Израел го порази со остар меч и ја освои неговата земја од Арнон до Јавок, до Амонците, зашто Аз и Азир лежеше на границата на Амонците. Израел ги зеде сите оние градови и Израел се насели во сите оние градови на Аморејците, во Есевон и во сите негови населби, бидејќи Есевон беше главен град на Сион, аморејскиот цар, кој војуваше против поранешниот Моавски цар, па ја освои сета негова земја до Арнон. Затоа зборувачите во пословици велат: Одете во Есевон, нека се изгради и нека се утврди Сионовиот град, зашто од Есевон пламна оган, пламен од градот Сионов, го опожари Моавскиот Ар и првенците на високите арнонски места. Тешко ти тебе, Моаве, пропадна, Хамосов народе, направи бегалци од твоите синови, а робинки од твоите керки на морескиот цар Сион. Ги поразивме со стрели, пропадна Есевон, се до Девон, разурнувавме до Нофа, што е близу до Медева,
така и израелците се населија во земјата на аморејците. Мојсей се запати да го извиди Јасир. Потоа ги зазедува неговите населби, а ги истера аморејците кои беа таму. Тогаш се завртија и тргнаа кон Васан. А васанскиот цар Ог ги пресретна со сиот свој народ за да војува кај Едраин. Но Господ му рече на Мојсей: не бој се од него, ги предадов во твоите раце него, сиот негов народ и неговата земја. Постапи со него како што постапи со аморејскиот цар Сион, кој живееше во Есебон. И го поразија него и неговите синови и сиот негов народ, потоа ја освоија неговата земја. Потоа израелевите синови отпатуваа и се влогорија во Моавските полиња отаде Јордан спроти Ерихон. Валак, Сефоровиот син, виде се што им стори Израел на аморејците. Моав се исплаши мощне од тој народ зашто беше многуброен. Страв го фати Моав од израелците. Затоа Моав им рече на медијамските старешини: сега овој народ ќе изеде се околу нас, како што волот ја испасува тревата по полето. Валак, синот Сефоров, беше моавски цар во тоа време. Тој му испрати посланици на Валаама, синот Веоров, во Фатур, што се наоѓаше покрај реката во земјата на амонците. Го повика велејки: еве, еден народ дошол од Египет. Еве го покри лицето на земјата и се насели покрај мене. Затоа дојди и проколни ми го овој народ, зашто е посилен од мене. Така ќе можам да го совладам и да го истерам од земјата. А знам дека е благословен оној кој ќе го благословиш, а проклет оној кој ќе го проколниш. Моавските старешини и медијамските старешини тргнаа со подароци во своите раце за вражање. Стигнаа при Валаама и му ја принесуа Валаковата порака. Тој им рече: ноќевајте тука, па ќе ви одговорам според она што ќе ми каже Господ. Така моавските управители останаа кај Валаама. Бог дојде при Валаама и рече: кои се тие луѓе со тебе? Валаам му одговори на Бога: Валак, Сефоровиот син, ги испрати кај мене со порака: еве, еден народ дошол од Египет и го покри лицето на земјата. Дојди да го проколнеш, така ќе можам да го совладам и да ги истерам. Но Бог му рече на Валаам: не оди со нив, не проколнувај го оној народ, зашто е благословен. Наутро Валам стана и им рече на Валаковите кнезови: одете си во вашата земја, зашто Господ не ме остава да тргнам со вас. Моавските кнезови станаа, отидоа кај Валак и му рекоа: Валаам не сакаше да тргне со нас. Валак испрати кнезови помногубројни и поугледни од првите. Тие дојдоа кај Валаам и му рекоа: Валак, синот Сефоров, порача вака: не двоуми се, туку дојде при мене. Ќе те наградам богато и ќе направам се што ќе речеш. Дојди, те молам, и проколни ми го овој народ. Но Валаам им одговори на Валаковите слуги: да ми ја даде Валак својата куќа полна со сребро и злато, не би можел да ги престапам заповедите на Господ, мојот Бог, за да направам нешто, било големо, било мало. Но поминете ја и вие ноќта тука да научам што ќе ми рече уште Господ. Во ноќта Бог дојде при Валаам и му рече: ако тие луѓе дојдат да те повикаат, стани, тргни со нив, но да правиш само тоа што ќе ти речам јас. Наутро Валаам стана и стави грубо дрвено седло на својата ослица и отиде со моавските кнезови, но Божјиот гнев пламна зашто тој тргна. Затоа Господов ангел застана на патот за да го спречи. Тој јаваше на својата ослица и го придружуваа неговите два момка. Кога ослицата го забереше Господовиот ангел како што стои на патот, со извлечен меч во раката, сврти од патеката и тргна по полето. Валаам почна да ја бие ослицата за да ја врати на патот. Тогаш Господовиот ангел застана при тесниот премин меѓу лосијата, а имаше ограда и од оваа и од онаа страна. Ослицата, забележувајќи Господовиот ангел, се стисна покрај зидот и ја притисна до зидот Валаамовата нога. Тој пак почна да ја бие. Господовиот ангел тргна напред, па застана на тесно место, каде не можеше да сврти ни десно ни лево. Кога ослицата го согледа Господовиот ангел, легна под Валаам. Валаам се налути и почна да ја бие ослицата со стап. Тогаш Господ ја отвори устата на ослицата, па таа му проговори на Валаам: што ти сторив, па ме биеш веќе 3 пати? Валаам ми одговори на ослицата: затоа што ме навреди, да имам меч во раката, сега ќе те убиев. А ослицата му одговори на Валаам: зар јас не сум твојата ослица на која јаваше во текот на целиот твој век до денес?
Дали имав навика да постапувам така со тебе? Не, одговори тој. Тогаш Господ му ги отвори очите на Валаам и тој го виде Господовиот ангел како што стои на патот со гол меч во раката. Тој ја наведна главата и му се поклони. Тогаш Господовиот ангел му рече: зошто ја биеше веќе 3 пати твојата ослица? Па јас истапив за да те спречам. Зашто пред моите очи патот те води во пропаст. Ослицата ме забележа и се отстрани од мене сите 3 пати. Ако не ми се отстрануваше, веќе ќе те убиев, а неа ќе ја оставев жива. Тогаш Валаам му рече на Господовиот ангел: согрешив, не знаев дека ти стоиш на патот пред мене, но сега, ако е зло во твоите очи, јас ќе се вратам. Но Господовиот ангел му одговори на Валаам: оди со луѓето, но зборувај само она што јас ќе ти кажам. Така Валаам отиде со Валаковите првенци. Кога Валак чу дека доаѓа Валаам, му излезе во пресред до градот Моав, што се наоѓа на границата на Арнон, на крајот на подрачјето. Зар не праќав упорно по тебе и те повикував, зашто не ми дојде? Му рече Валак на Валаам: зар навистина не можам да те наградам богато? Еве ти дојдов, му рече Валаам на Валак, но дали ќе можам да ти кажам нешто сега? Само она што Господ ќе го положи на јазикот, тоа ќе го зборувам. Потоа Валаам тргна со Валак и дојдоа во Киријат Узот. Валак жртвува и волови и овци. Па од тоа им раздаде на Валаам и на кнезовите, кои го придружуваа. Наутро Валак го зеде Валаам и го одведе на високите валови места, откаде можеше да го види крајниот дел на народот. И Валаам му рече на Валака: направи ми тука 7 жетвеници, приготви ми тука 7 јунци и 7 овни. Валак направи како што му рече Валаам, а потоа Валак и Валаам принесоа по 1 јунец и по 1 овен на секој жртвеник. Потоа Валаам му рече на Валак: ти стои кај твојата пареница, а јас одам можеби да се сретнам со Господ, па што ќе ми открие, ќе ти кажам. И тој отиде на високо осамено место. И Бог го сретна Валаам, кој му рече: подигнав 7 жртвеници и принесов на секој по 1 јунец и по 1 овен. А Господ положи зборови во устата на Валаам и му заповеда: врати се кај Валак и зборувај вака. Валаам се врати кај него, а тој стоеше покрај својата пареница и со него сите моавски кнезови. Тогаш тој ја почна својата песна и рече: од Арам ме доведе Валак, царот на Моав, од источните планини велики, дојди, проколни ми го Јаков, дојди изречи зло против Израел. Како можам да го проколнам кога Бог не го проколнува, како да изречам зло кога Господ не му изречува? Зошто јас го гледам од врвот на карпите, го наблюдувам од високиот брег. Ете народ кој живее одвоено, тој не се вбројува меѓу народите. Кој ќе го преброи Јакововиот песок, бројот на 4-тиот дел на Израел? О, да се надевам дека ќе умрам со смртта на преведник и мојот свршеток да биде како нивниот. Што ми стори, му рече Валак на Валаам: те доведов да ги проколнеш моите непријатели, а кога ете, ти ги обсипа со благослови. Тој одговори: зар не ми е должност да го кажам она што Господ го стави во мојата уста? Ајде со мене на друго место, од каде можеш да го видиш сиот, го замоли Валак. Од тука му го гледаш само едниот крај, а не го гледаш сиот. Проколни ми го од таму. Потоа го поведе во седе Зофим, на врвот Фазга. Тука изгради 7 жртвеници и на секој жртвеник принесе по 1 јунец и по 1 овен. Тогаш Валаам му рече на Валак: стој тука покрај твојата пареница, а јас одам онаму во пресред на Бог. Господ го сретна Валаам, му стави зборови во неговата уста и му заповеда: врати се кон Валак и зборувај така. И тој се врати при Валак, кој стоеше покрај својата пареница и моавските кнезови со него. Валак го праша: што рече Господ? Тогаш Валаам ја почна својата песна и рече: стани, Валаку, и послушај ме со увото, Сефоров сине. Бог не е човек па да лаже, не е човечки син за да се кае. Зар тој кога ќе рече и не ќе направи, зар ветува па не исполнува? Ете, јас почнав да благословувам, зашто тој благослови и јас не можам да го сменам тоа. Не видов неправда во Јаков, ниту видов престап во Израел. Господ неговиот Бог е со него и царско воскликнување има меѓу него. Бог го изведе од Египет, тој му е нему како биволски рогови. Нема волшебства против Јаков, ниту вражања против Израел. И кога ќе им речат на Јаков и на Израел што прави Бог, ете народот ќе стане како лавица, ќе се крене како лав, нема да легне додека не го проголта пленот, додека не ја испие крвта на убиените. Потоа Валак му рече на Валаам: не проколнувај го ни со клетва, но не благословувај го ни со благослов. Валаам одговори на Валак: зар не ти реков се што ќе рече Господ, тоа ќе правам.
Потоа Валак му рече на Валам: дојди, ке те одведам на друго место. Може би на Бога ќе му биде право да го проколнеш оттаму. И Валак го одведе Валам на врвот Фегора, од каде се тегне гледка кон Јешимон, пустина на Јуда. Изгради ми тука 7 жртвеници, му рече Валаам на Валак. Натаму приготви ми тука 7 јунци и 7 овни. Валак направи како што рече Валаам и принесе по 1 јунец и по 1 овен на секој жртвеник. Кога Валаам забележа дека му е мило на Господ да го благословува Израел, не сакаше веќе да оди во потрага по знаци за бајање, туку се сврти со лицето кон пустината. Валаам ги подигна очите и го виде Израел зашаторен по неговите племиња. Божји дух слезе на него и тој ја почна својата песна па рече: пророштво на Валаам, син Веоров. Пророштво на човек со прониклив поглед, пророштво на оној кој ги слуша Божјите слова, кој го виде видението на Семокниот, кој паѓа како во сон, а очите му се отвараат. Колку ти се прекрасни шаторите, Јакове, и твоите живеалишта, Израеле, како долини што се тегнат, како градини покрај речниот брег, како мирисливи дрва, посадени од Господ, како кедри покрај водите. Вода ќе се излее од неговото ведро и неговото семе ќе биде во силни води. Неговиот цар ќе го надвиши Агаг, неговото царство се воздига. Бог го изведе од Египет, тој му е нему како биволски рогови. Тој ги проголтува непријателските народи, тој ги дроби нивните коски. Се собра, прилегна, како лав и како лавица, кој смее да го разбуди. Благословен да е кој те благословува, проклет да е кој те проколнува. И Валак пламна со гнев на Валаам и плесна со своите раце. Те повикав да ги проколнеш моите непријатели, му рече Валак на Валаама. А ете, ти ги благословуваш веќе по 3 пат. Оди си веднаш во својот крај, си реков ке те почестам достојно, а ете Господ те лиши од почитувањето. Тогаш Валаам одговори на Валак: зар не им реков на твоите посланици, кои ги испрати при мене, да ми ја даде Валак својата куќа полна со сребро и злато? Не можем да ја престапам Господовата повелба и да направам по своја волја, било добро или зло, она што ќе го каже Господ, и јас ќе го речам тоа. А сега ете, кога си одам при својот народ, дојди да ти откријам што ќе му направи овој народ на твојот народ во иднина. И ја почна својата беседа и рече: пророштво на Валаам, син Веоров, пророштво на човек со прониклив поглед, пророштво на оној кој ги слуша Господовите зборови, кој ја познава мудроста на Севишниот, кој ги виде виденијата на Сесилниот, кој паѓа како во сон, а очите му се отворуваат. Го гледам, но не сега, го наблюдувам, но не од близина. Звезда излегува од Јаков, жезал се издига од Израел. Тој ги разбива управителите на Моав и ги сотира сите ситови деца. Едом ќе биде под негово владење, Асир земја освоена. Израел ја пројавува својата сила, Јаков владее над непријателите и ги погубува преживјаните од Ир. Валаам се загледа во Амалик, па ја почна својата беседа и рече: Амалик е првенец меѓу народите, но неговиот крај е вечна гибел. Тогаш се загледа во Кенејците, па ја почна својата беседа и рече: цврсто е твоето живеалиште, Кенеоне, гнездото ти е свиткано врз Карпа, но гнездото му припаѓа на Веор, до кога ќе му робуваш на Асур. Пак ја почна својата беседа и рече: поморски народи се собираат од север, а бродовите од страната на Китим го покоруваат Асур, го покоруваат Евер, па и него ќе го стигне вечна гибел. Потоа Валаам стана и се запати назад во своето место, а Валак исто тргна по својот пат. Додека Израел живееше во Ситим, народот почна да блудствува со моавските ќерки. Тие го повикуваа народот на жртвувањата на своите богови, а народот јадеше на нивните госпи и им се поклонуваше на нивните богови. Така Израел се прилепи до Фегорскиот Ваал и Господ пламна со гнев против Израел. Собери ги сите народи началници, му рече Господ на Мојсей, обеси ги пред Господ на бел ден, за да се одврати Господовиот гнев од Израел. Тогаш Мојсей им рече на израелевите судии: нека секој ги погуби оние своји луѓе кои се прилепија до Фегорскиот Ваал. Токму тогаш некој од израелевите синови дојде и доведе една мадијанка при своите браќа, пред очите на Мојсей и пред очите на сето израелско општество, кое заплака при влезот од шаторот на средбата.
Кога Финес, синот Елиезеров, синот на свештеникот Аарон, го забележа тоа, стана пред заедницата, зеде копија во раката и тргна по израелецот во лежиштето и ги прободе двата, израелецот и жената. Неа ни слабините, па прекрати поморот на израелевите синови. А тие кои изумреа од поморот беа 24,000. Господ му рече на Мојсей: Финес, синот Елиезеров, синот на свештеникот Аарон, ја одврати мојата јарост од израелевите синови, зашто покажа ревност за мене, и јас не ги истребив израелевите синови во мојата ревност. И така кажи му: еве, со него склучувам завет на мир, тоа нека биде за него и за неговите потомци после него, завет на вечно свештенство, со што ревнуваше за својот Бог и ги застапи израелевите синови. Името на израелецот кој беше убиен, на оној кој беше погубен заедно со Мадијанката, беше Зимри, син на Салу, началник на еден татковски дом на Симеоновците, а името на убиената жена Мадијанка и беше Хазвија. Беше Сурова ќерка, Сур беше родовски главатар на едно семејство во Мадијан. Господ му рече на Мојсей: завојувај против мадијанците и порази ги, зашто и тие војуваја против вас со Итрина и ве измамија со Ваал Фегор и со својата сестра Хазвија, ќерка на мадијански началник, која беше погубена во денот на поморот заради Фегор. После тоа зло Господ им рече на Мојсеја и на Елеазара, синот на свештеникот Аарон: извршете попис на сето општество на израелевите синови по нивните семејства, запишете ги сите од 20 години па нагоре кои се способни за војна во Израел. И така Мојсей и свештеникот Елеазар ги изброја во Моавските полиња покрај Јордан близу Ерихон, сите од 20 години па нагоре, како што Господ им нареди на Мојсей и на израелевите синови кои излегоа од египетската земја. Израелевиот првенец Рувим, Рувимовите синови од Енох, родот на Еноховците, од Фалуј, родот на Фалуевците, од Асрон, родот на Асроновците, и од Хармии, родот на Хармиевците. Тоа се Рувимовите родови. Нив ги имаше 43,730. Елијав беше Фалуев син, а Елијавови синови Намуил, Датан и Авирон. Овие Датан и Авирон беа угледни членови на општеството, кое се подигна против Мојсеја и Арона во Кореевата буна, кога се побунија против Господ. Тогаш земјата ја отвори својата утроба и ги проголта заедно со Коре, и кога смртта ја грамна таа група и кога огнот голтна 250 луѓе, така станаа опомена за другите. Но Кореевите синови не загинаа. Симеонови синови по нивните поколенија: од Намуил, родот на Намуиловците, од Јамин, родот на Јаминовците, од Зара, родот на Заринците, и од Саул, родот на Сауловците. Тие се Симеоновите родови, 22,200. Гадовите синови по нивните редови: од Сифон, родот на Сифоновци, од Агии, родот на Агиевци, од Суни, родот на Суниевци, од Азен, родот на Азеновците, од Ири, родот на Ириевците, од Арод, родот на Ародовците, и од Арили, родот на Арилиевците. Тоа се родовите на гадовите потомци според нивното пребројување, 40,500. Јудини синови: Ир и Авнан. И Ир и Авнан умреа во хананската земја. Јудини синови по нивните редови беа: од Силом, родот на Силомовците, од Фарес, родот на Фаресовците, и од Зара, родот на Заринци. Фаресови синови пак беа: од Асрон, родот на Асроновци, и од Амуил, родот на Амуиловци. Тоа се јудините родови, а избројаните од нив 76,500. И Сахарови синови по нивните родови: од Тола, родот на Толинци, од Фува, родот на Фувинци, од Јасув, родот на Јасувовците, и од Амрам, родот на Амрамовци. Тоа се и Сахаровите родови. Нив ги запишаа 64,300. Заволонови синови по нивните родови: од Саред, родот на Саредовците, од Алон, родот на Алоновци, и од Алил, родот на Алиловци. Тоа се Заволоновите родови. Според нивното пребројување 60,500. Јосифови синови по нивните родови: Манаси и Ефрем. Манасиеви синови: од Махир, родот на Махировци, на Махира му се роди Галад. Од Галад е родот на Галадовци.
Овие беа Галадови синови од Ахиезер, родот на Ахиезеровците, од Халек, родот на Халековци, од Есрил, родот на Есриловци, од Сихем, родот на Сихемовци, од Симаер, родот на Симаеровци, од Офер, родот на Оферовци. Оферовиот син Салпат немаше синови, туку керки. Имијата на Салпадовите керки беа Мала, Нуја, Егла, Мелха и Терса. Тоа се Манасиеви родови. Избројаните од нив 52.700. Овие пак се Ефремовите синови, по нивните родови. Од Сутал, родот на Суталовците, од Вехер, родот на Вехеровци, и од Тахан, родот на Тахановци. Овие се Суталови синови, од Еран, родот на Ерановците. Тоа се родовите на Ефремовите синови, според нивното пребројување 32.500. Тоа се Јосифови синови, по нивните родови. Венијаминовите синови, по нивните родови, од Вела, родот на Велинци, од Асвил, родот на Асвиловци, од Ахирам, родот на Ахирамовци, од Суфам, родот на Суфамовци, и од Уфам, родот на Уфамовци. Велини синови беа Адер и Наман, и така од Адер, родот на Адеровци, а од Наман, родот на Намановци. Тоа се Венијаминовите синови, по нивните родови, нив ги запишаа 45.600. Овие се Данови синови, по нивните родови, од Самеј, родот на Самевци. Тоа се Данови синови, според нивните родови. Од сите родови на Самевците беа запишани 64.400. А Сировите синови, по нивните родови, од Јамин, родот на Јаминовците, од Јесур, родот на Јесуевците, и од Вери, родот на Вериевците. Од Вериините синови, од Ховер, родот на Ховеровци, и од Мелхил, родот на Мелхиловци. На Аировата кирка името й беше Сара. Тоа се родовите на Асировите синови, нив ги запишаа 53.400. Нефталимовите синови, по нивните родови, од Асил, родот на Асиловци, од Гуни, родот на Гуниевци, од Есер, родот на Есеровци, и од Селим, родот на Селимовци. Тоа се родовите на Нефталиевците, по нивните родови беа запишани 45.400, и така запишани Израелци имаше 601.030. Господ му рече на Мојсеј: на овие нека им биде разделена земјата во наследство според бројот на нивните имиња. На поголемиот број зголеми му го наследството, а на помалиот намали му го неговото наследство. Секому нека му биде дадено неговото наследство според бројот на запишаните. Но земјата нека биде поделена на сождрепка. Нека биде примена во наследство според дедовските племенски имиња. Наследството ќе биде поделено со ждрепка на секој племе според неговата големина. Ова е попис на левитите по нивните поколенија од Гирсон, родот на Гирсоновците, од Каат, родот на Катовците, и од Мерари, родот на Мерариевците. Еве се родовите на Левиевците: родот на Ловениевци, родот на Хевроновци, родот на Малиевци, родот на Мусиевци и родот на Кореевци. На Каат му се роди Амрам, на Амрамовата жена, што името им беше Јохавета, беше Левиева ќерка, која му се роди на Левија во Египет. Таа му ги роди на Амрам, Арона, Мојсеј и нивната сестра Маријам. На Арон му се родија Надав, Евјуд, Елеазар и Итамар. Надав и Јавиуд загинаа кога принесуваа непосветен оган пред Господ. Сите избројани мажи од еден месец па нагоре беа 23.000. Тие не беа избројани заедно со Израелевите синови и не им беше доделено наследство меѓу Израелевите синови. И така тие се оние кои беа избројани од Мојсеј и од свештеникот Елеазар. Тие го извршија овој попис на израелците покрај Јордан во Моавските полиња спроти Ерихон. Меѓу нив немаше ниту еден од оние кои беа избројани од Мојсеј и од свештеникот Арон, кога ги избројуваа Израелевите синови во Синајската пустина, зашто Господ беше рекол за нив: нека изумрат во пустината и нека не остане никој од нив, освен Халев, Ефониевиот син, и Исус, синот Навинов. Тогаш пристапија ќерките на Салпат, синот Оферов, син Галадов, син Махиров, син Манасиев, од родот на Јосифовиот син Манаси, а имињата на ќерките беа Мала, Нуја, Егла, Мелха и Терса. Тие застанаа пред Мојсеј, пред свештеникот Елеазар, пред главатарите и пред сето општество привлезат во шаторот на средбата, па рекоа: нашиот татко умре во пустината, не и припаѓаше за дружината што се побуни против Господ на Кореевата дружина, туку умре заради својот сопствен грев, немаше синови. Зошто да исчезне името на нашиот татко од неговиот род, бидејќи немаше син?
Дај ни наследство меѓу браќата на нашиот татко. Мојсей го изнесе нивното дело пред Господ, а Господ му рече на Мојсей: се од падовите ќерки зборуваат право. Секако треба да им дадеш недвижен имот, што ќе биде нивно наследство меѓу браќата на нивниот татко. Натаму кажи им на израелевите синови: кога ќе умре некој човек, а нема син, пренесете го неговото наследство на неговата ќерка. Ако нема ни ќерка, предајте го неговото наследство на неговите браќа. Ако нема ни браќа, предајте го неговото наследство на браќата на неговиот татко. Ако татко му нема браќа, дајте му го неговото наследство на најблискиот роднина од неговиот род, нека ја земе тој во сопственост. Тоа нека им биде законска одредба на израелевите синови, како што Господ му заповеда на Мојсей. Господ му рече на Мојсей: искачи се на онаа гора, Аварим, и разгледај ја земјата што им ја давам на израелевите синови, а кога ќе ја разгледаш, ќе им се придружиш и ти на своите предци, како што им се придружи и твојот брат Арон, зашто при буната на општеството во пустината Син и се спротививте на мојата уста, место да ја покажете со водата мојата светост во нивните очи, тоа се водите на Мерива, кај Кадис, во пустината Цин, а Мојсей му проговори на Господ вака: Господ, Бог на духовите на секое тело, нека постави човек над ова општество, кој ќе излегува пред него, кој ќе врви пред него, кој ќе го изведува и воведува така што Господовата заедница да не биде како стадо што нема пастир. Земи го Исуса, синот Навинов. Господ му рече на Мојсей: тоа е човек во кого има дух, положи ја твојата рака на него, тогаш одведи го пред свештеникот Елиеzer и пред целото општество. Па дај му наредба пред нивните очи, предај му дел од твојата власт, за да го слуша целото општество на израелевите синови, и нека му се обратува на свештеникот Елеазар и нека го праша него за одлуките со посредство на Урим пред Господ. На негова заповед нека излегуваат и на негова заповед нека влегуваат тој и сите израелеви синови со него и целото општество. Мојсей направи како што Господ му заповеда. Го зеде Исуса, па го постави пред свештеникот Елеазар и пред целата заедница. Потоа ги положи своите раце на него и му ги даде заповедите, како што Господ заповеда преку Мојсей. Господ му рече на Мојсей: нареди им на израелевите синови и речи им: внимавајте да ми ги принесувате во определено време моите приноси, мојот леб, паленица за мене за благопријатен мирис. Речи им: ова се палени жртви што ќе му ги принесувате на Господ. Секој ден 2 едногодишни јагниња без недостаток како трајна паленица. Принесувајте го едното јагне наутро, а другото јагне принесувајте го во примрак. А за лебен принос 10 ефа чисто брашно измешано со 1/4 ин масло. Тоа е постојана паленица што веќе беше принесена на Снежката гора за пријатен мирис во жртва на Господ. Незината наливница нека се состои од 1/4 ин за секое јагне. Наливницата од вино нека се излева во светилиштето на Господ. Другото јагне принесувајте го во примрак. Принесувај го како и утринскиот лебен принос и неговата наливница, како палена жртва за пријатен мирис на Господ. Во саботен ден принесувајте 2 едногодишни јагниња без недостаток и 2/10 ефа чисто брашно измешани со масло за лебен принос со неговата наливница. Тоа е сабота паленица во секоја сабота, освен секојдневната паленица и незината наливница. Во почетокот на вашите месеци принесувајте му на Господ паленица 2 јунци, 1 овен и 7 јагниња годиначиња без недостаток. За секој јунец како лебен принос 30 на чисто брашно измешано со масло, за секој овен како лебен принос 20 на ефа чисто брашно измешано со масло, за секој јагне 10 на чисто брашно измешано со масло како лебен принос. Тоа е паленица жртва за пријатен мирис на Господ. Нивните наливници нека бидат на јунец половина ин вино, на овен третина ин, на јагне 1/4 ин. Тоа е паленица при секоја млада месечина во секој месец на годината, освен секојдневната паленица нека му биде принесуван на Господ еден јарец како принос за грев. Со неговата наливница во првиот месец на 14-тиот ден во месецот е Господова Пасха. А на 15-тиот ден на тој месец е празник. 7 дена нека се јадат бесквасни лебови. На првиот ден нека биде свето собрание. Не работете никаква работа. Принесете му на Господ жртва паленица 2 јунци, 1 овен и 7 јагниња годиначиња. Нека ви бидат без недостаток. Нивниот лебен принос од најчисто брашно измешано со масло нека биде 30 на ефа на јунец, 20 на ефа на овен, а на секој од оние 7 јагниња нека биде по 1/10 на ефа. И еден јарец во принос за грев, за ваше очистување. Принесувајте го ова освен утринската пареница што се принесува како секојдневна пареница. Принесувајте така секој ден во текот на 7 денови. Тоа е храна, палена жртва за благоугоден мирис на Господ.
Нека се принесува тоа покрај секојдневната паленица и нејзината налевница. На 7-миот ден нека ви биде свето собрание, не работете никаква работа. И на денот на првите плодови на вашиот празник на седмиците, кога ќе му принесувате лебен принос на Господ, имајте свето собрание, не работете никаква работа. За паленица за пријатен мирис на Господ принесете 2 јунци, 1 овен и 7 едногодишни јагниња. Нивниот лебен принос од чисто брашно и смешани со масло нека биде на секој јунец 30 ефа, на секој овен 20 ефа, а на секој од оние 7 јагниња 1 ефа и 1 јарец во принос за грев за ваше очистување. Принесувајте ги освен секојдневната паленица и незините лебни приноси, а нека ви бидат без недостаток тие и нивните налевници. Во 7-миот месец, во првиот ден на месецот, имајте свое собрание. Не работете никаква работа, тоа нека ви биде ден на трубниот звук. Принесете паленица за пријатен мирис на Господ. 1 јунец, 1 овен и 7 јагниња годиначиња, без недостаток. Нивниот лебен принос од чисто брашно измешано со масло нека биде 30 ефа на јунец, 20 ефа на овен и 1 ефа на секој од 7 јагниња, 1 јарец во жртва за грев, за ваше очистување. Тоа нека биде покрај паленицата на млада месечина и незиниот лебен принос покрај секојдневната паленица и незиниот лебен принос и покрај нивните налевници според прописот палена жртва за пријатен мирис на Господ. А на 10-тиот ден на 7-миот месец имајте свето собрание, смирете ги вашите души и не работете никаква работа. Принесете му на Господ паленица за пријатен мирис, 1 јунец, 1 овен и 7 едногодишни јагниња, нека ви бидат без недостаток. Нивниот лебен принос од чисто брашно измешано со масло нека биде 30 ефа на јунец, 20 на овен и 1 ефа на секој од оние 7 јагниња и 1 јарец во жртва за грев. Тоа е покрај приносот за грев на денот на очистувањето, покрај постојаната паленица и незиниот лебен принос и нивните налевници. Во 15-тиот ден на 7-миот месец имајте свето собрание, не работете никаква работа, 7 денови прославувајте го празникот на Господ. А за паленица изгорена за пријатен мирис на Господ принесете 13 јунци, 2 овна и 14 јагниња годиначиња. Нека бидат без недостаток. Нивниот лебен принос од чисто брашно измешано со масло нека биде 30 ефа на секој од 13 јунци, 20 ефа на секој од 2 овна и 1 ефа на секој од 14 јагниња и 1 јарец во принос за грев. Тоа нека биде освен секојдневната паленица, незините лебни приноси и незините налевници. Во вториот ден 12 јунци, 2 овна, 14 едногодишни јагниња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивната налевница принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, 1 јарец во принос за грев. Освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незините налевници. Во третиот ден 11 јунци, 2 овна и 14 јагниња годиначиња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивните налевници принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, 1 јарец во принос за грев, освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незината налевница. Во четвртиот ден 10 јунци, 2 овна, 14 едногодишни јагниња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивните налевници принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, 1 јарец во принос за грев, освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незината налевница. Во петтиот ден 9 јунци, 2 овна, 14 едногодишни јагниња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивните налевници принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, и 1 јарец во принос за грев, освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незината налевница. Во шестиот ден 8 јунци, 2 овни и 14 едногодишни јагниња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивната налевница принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, и 1 јарец во принос за грев, освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незината налевница. Во седмиот ден 7 јунци, 2 овна, 14 јагниња годиначиња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивните налевници принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, и 1 јарец во принос за грев, освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незината налевница. Во 8-миот ден имајте словно собрание, не работете никаква работа, а за паленица изгорена за благоволен мирис на Господ принесете 1 јунец, 1 овен и 7 едногодишни јагниња без недостаток. Нивниот лебен принос и нивните налевници принесете ги по правилникот според бројот на јунците, овните и јагнињата, и 1 јарец во принос за грев, освен секојдневната паленица, незиниот лебен принос и незината налевница. Принесувајте му го тоа на Господ на вашите празници, освен вашите заветници и освен вашите доброволни жртви, освен вашите паленици, лебни приноси и налевници и освен вашите помирителни жртви. Мојсе им кажа на Израелевите синови се што Господ му заповеда.